Здравствените власти се задоволни со темпото на имунизација. Никакви награди за вакцинираните не се планираат по примерот на Србија. Ниту пак со дополнителна кампања ќе се убедува населението да се пријавува во многу поголема бројка од онаа досега. На официјалниот сајт за вакцинација бројчаникот вели 287.957 пријавени за вакцина. Денес министерот за здравство повтори дека во следните 5 дена термини ќе бидат доделени на сите што долго чекаат да бидат повикани. Од вкупниот број на граѓани кои што се пријавени до 30 април, онаа бројка на граѓани кои што не се вакцинирани, сите веќе добиле или ќе добијат термин до 15 мај. Македонците вакцинирани во Србија со Pfizer или Sinopharm кај матичен лекар овде треба да се пријават за да бидат ревакцинирани во земјава. Ова не важи за луѓето кои што добија AstraZeneca. Тие ќе мораат повторно да патуваат. Таква е одлуката на здравствените власти. Во земјава пак дел од оние 107.978 лица впишани како вакцинирани на страницата на Министерството за здравство се веќе целосно вакцинирани со две дози, а за сертификатот треба да се обратат кај матичните лекари и без никаков проблем да го добијат истиот. Овој документ е вреден за граѓаните да го имаат и во електронска форма, не треба да инсистираат на печатење, нели? Добро е да го имаат ако сакат, на него има така наречен нели QR код, кој со самото сканирање на кодот ве води до страницата за потврда дека тоа лице кој го поседува тој сертификат е вакцинирано точно со која вакцина, таму е забележано со која серија од вакцината, на кој датум и во кој вакцинален пункт, односно во која здравствена установа. Сертификатот е и меѓународен, односно преведен на англиски јазик. Периодов во јавност има бројни реакции дека во некои населени места веќе се вакцинираат и помлади граѓани, додека во други се уште наред се повозрастните. И за ова има објаснување, тврдат од Управата за електронското здравство. Во одредени градови, односно региони, бројот на пријавени лица е помал, а капацитетот на сите пунктови од прилика е ист. Освен или во Скопје, каде што на вистина имаме голема бројка на пријавени, иако е голем капацитетот на пунктовите, таму малку по-полека се намалува возраста во однос на другите градови. Во оваа група извакцинирани веќе над може до 110.000 веќе ќе дојдеме со денешниот ден. Има огромен број на лица кои се со хронични болести, односно се со некоја болест која треба да има предност, односно пациентот кој има таа болест е позагрозен од корона. Во следниот период ќе се отворат нови вакцинални пунктови во Струмица, Велес и Прилеп, а се очекуваат и нови количини на вакцини во земјава, на Pfizer и Sinopharm во следните неколку дена.